нема време много долго за славење, славење бидејќи новиот milestone започнува е многу блиску. И тоа што денеска Могерини и вчера го кажа, ова е како нивоата во видеоигра. Завршува едно ниво, добивате поени, влегувате во следно ниво и немате време да размислувате за првото ниво. Следното ниво, да, ние јунскиот самит, ние мора да испорачаме, уште да наредните денови излегуваме со новиот план 18, кој што го покрива периодот до крајот на 2018 година и е продолжение на тој дух на реформи,